Оливера Николова е една од најплодотворните, најнаградувани и најчитани македонски писателки. Таа истражува теми, концепти, експерименти и ликови и ги соединува во импозантни дела кои оставаат траен белег во македонската литература. Нејзиното творештво се одликува со исклучителна ритмичка возбудливост, со раскошен емоционален и модерен сензибилитет. Поголемиот успех на Зоки Поки, култната книга преведена на девет јазици, која наметна еден нов и духовит пристап со кој светот се набљудува од детските височини, следуваат уште 18 книги за деца, 10 романи за возрасни, три книги раскази, книга драмски текстови, две сликовници, театарски и ТВ игри за деца и за возрасни. И покрај генералното чувство дека младите, водени од динамиката на денешното време, ги подзабораваат делата на повозрасната генерација македонски писатели, Николова умее да го задржи статусот бард на современата македонска книжевност. За тоа говорат и бројните награди и признанија. Три пати ја има добиено наградата на Радио-телевизија Скопје и Струшките вечери на поезијата, како и престижната Змаева награда за постигнувања во современиот израз на литературата за деца. Николова е трикратна добитничка на наградата Стале Попов, два пати е наградена со Роман на годината, со Рациновото признание и со наградата Прозар 2022 на фестивалот Проза Балкан за авторски придонес кон развојот на книжевноста на Балканот. Николова работниот век го минала во Македонската радио-телевизија како драматург-уредник на емисиите за деца и во драмските програми за возрасни на Радио и на ТВ Скопје. Од 1963 година е член на Друштвото на писателите на Македонија. Оливера Николова се одликува со Орден за заслуги за Република Северна Македонија.